Почитувани гледачи, добро утро. Конечно го дочекавме февруари со надеж дека тоа ќе ни донесе поведро небо и помалку загаден воздух. Се надеваме дека и ќе имаме повеќе мир, дека ќе има помалку војни во наредниот период, иако шансите и предвидувањата за тоа се прилично мали. Стандардно почетокот на утрински печат со мене во студиото е Дејан Андонович, мојот колега кој ќе се обиде да ни ги разјасни малку работите во светот. Само да ги информирам, верувам дека луѓето што ги следат на стани во светот знаат колку нас е, може би и повеќе, може би нема толку време да се занимаваат и да бараат информации како нас. Во секој случај, состојбата не е нешто многу смената во измината како што беше вчера. Значи, повеќе или помалку и натаму трајат сите тие жешки точки на судир, конфликт, што на терен, што геостратешки, што со надмудрување на иднина, што политичари, така да и регионот, и Украина, за жал, и тоа околу Украина, и последиците кои се рефлектираат од војната во Украина и борбата помеѓу, за жал, истокот и западот. Едно е сигурно, изминативе денови веќе и официјално специјалната воена операција во Русија е завршена, што значи тоа почне нова војна. Буквално така можеме да наречеме. Значи, дури формално. Па да, веќе никој ништо тука не коментира и она, бидејќи да не се лажеме, целите на специјалната руска воена операција и не беа исполнети. Така да тие веројатно дали се спровоцирани да влезат во отворена војна или се тие причината, тоа ќе покаже историјата. Она што е ново во моментов е дека продолжува испораката на оружјето за украинската армија, повторно ќе кажам, веројатно за таа офанзива која подготвуваат украинците, за која зборувавме изминатиот период, зашто им требаат и тенкови. Тенковите не се одбранбено оружје, тие се напаѓачко, офанзивно оружје. Од вчера најава дека ќе добијат и ракети кои до предходно Соединетите Американски држави одбиваа да ги дадат. Тие може немаат толкав голем домет каков што бараат украинците, но овие ракети американски што ќе дојдат ќе можат да гаѓаат и зад позициите на руската армија. Значи полека Срджан, ако приметуваш, се зголемува цело време влогот. Ако земеме во предвид дека до пред 5 месеци германците не сакаа ни шлемови да пратат за украинската армија, денеска имаме леопарди испратено, не денеска, велам, почна да ги испорачуваат. Украинците очекуваат околу 150 тенка, а тоа се неколку батальони со кои може да прават офанзива. Од друга страна, солиден број си, во секој. Мораме да го одбележиме и вчерашната вест дека и американците почнаа да испраќаат оружје. Прв пат ми се чини во историјата некои американски воени орудија ќе одат низ поранешна советска територија, морам така да ја наречам. Бредли отидоа 60 на оклопни борбени возила или лесни тенкови. Тоа е само одна артилерија, практично. Бредли кои се упатени за потребите на украинската армија. Значи, полека се формира таа формација која треба да направи таа долго најавувана офанзива, велам најавувана од политичкиот врв на Киев, но геостратезите и аналитичарите кои се многу поупатени од нас веќе и знаат каде ќе биде таа офанзива. Е, не се знае кога, што ако се знае кога ќе очекуваат. Во секој случај, од друга страна, русите продолжуваат да се борат. Информациите се дека продолжуваат да напредуваат. Сега ги гледам информациите на западните медиуми кои нели се вклучени во оваа информативна војна, велат Бахмут нема да падне, уште зборуваме за Бахмут, ме потсеќа на приказната со Мариопол, ме потсеќа со многу приказната со многу оние градови. Многу жртви има, се разбира, секоја војна оваа особено ми се чини, но да прецизирам и да резимирам, војната таму продолжува со најава дека ќе има уште поголема, бидејќи почнаа да доаѓаат ракети, оклопни возила и украински воздухопловни тимови, односно пилоти, копилоти, сето тоа што е околу, интензивно се обучуваат во, ми се чини, во Рамштајн, во таа војна база, но на Западот, која веројатно, јас и вчера имав еден текст на Слободен печат, кој ќе завладе со небото во Украина, алудирајќи на тоа дека ќе добијат и веројатно и воени авиони или борбени ловци. Тоа може да се предпостави, ако нема ништо официјално. Ова војна, воопшто, знаеш како сме навикнати изминативе години, првим почнува, се воспоставува контрола над небото,
Прво идат ракетни удари, поводи воздухопловство, го зема, ја зема контролата над небото, се воспоставува зона на забранети летови, почнува копнена офанзива. Оваа војна Русија со Украина го измести тој тек. Ние не слушнавме за ниједен воздухопловен дуел. Има некои теоретичари вела дека тоа е поради силниот развој на противвоздушната одбрана. А и со појавата на дроновите, и, како да е поевтина варијанта, почнаа дронови за 20 долари. Дека авионите полека, не е тоа воопшто ни целосно ни ова, но полека се надминати како некакво стратешко вооружување. Зато велам, ние оваа војна имаше... Прво, информативна војна, тоа е страшно. Значи, тоа е она четврта фаза. Кога умира вистината. Кога велиме воздухопловство, морнарица, копно и четвртото е информативниот дел. Твитер и... Значи, тоа почна, имаше голем број на ракетни дуели, има голем број на артилериски дуели, велат познавачите и луѓето од војните науки, дека артилеријата е кралицата на војната. Али тоа требаше да биде трета фаза, барем тоа го гледавме изминатите војни, нели, пред се кои ги водеа Соединетите Американски држави, па и Русите, ке потсетам, во Осетија или во Сирија. Сега све обратно, но ми се чини дека следната фаза, и повторно ќе кажам, е копнен судир со оклопно механизирани орудија, значи тенкови у превод, и очекувам дека ќе почнат и со воздухопловни дуели да се врати на една стара традиција на битки во воздух, бидејќи кој го држи, де ја држи под контрола небото, тој веројатно може полесно на копно да менаджира. Украина беше интересно, и ова морам да го кажам. Украина првите денови од војната, значи точно пред една година, речи си, уште малку на 24-ти ќе биде година. Украина побара од НАТО и од САД да воспостави зона за забранети летови над Украина, тие ништо не одговорија и тоа некако се загуби. И влезе во друг ек војната и ја гледавме изминатава година како одеше. Сега очекуваме нова фаза, ќе видиме докаде ќе се оди, како ќе се оди и до кога ќе трае. Да, тоа е многу неизвестно. Синок, ако не се лажам, имаше некои информации дека се водат борби во Бахмут и во Угледар. Тоа се два различни делови од фронтот. Та проблемот у тие информации е што ако ти текнува на почетокот на војната интервенција, се водеа борби во Киев, дојдоа до парламентот, па не испадна ништо. Мариопол се сеќавам дека го ослободија едно 10 пати. Јас прв ко новинар излегов, Мариопол е под контрола на Русите, а не. Значи тоа се информации опречени. Значи едни вела така, едни вела така. Се разбира дека Бахмут ќе падне, бидејќи обкружен. Јас се ти гледавме на карта. Да се очекува. Да, се очекува, но што понатамо да видиме. Сега се смета дека е тоа стратешки важен, додека го има украинците. Откако Русите очигледно ќе го освојат, сега западниве медиуми велат зошто толку битка за Бахмут, кога не е толку важен. Е, сега се поставува и контрапрашање, што па толку украинците го бранат Бахмут, кога не е толку важен. Значи, ние сме под една пропаганда, како и секогаш, а и сме сами дел од таа пропаганда, бидејќи кога ќе видиме таква информација, соопштуваме и онда и ние влегуваме во некои такви пропаганди. Јас се трудам да ги ставам двете страни па да се извлече некаква логика на целата информација. Добрзина, би сакал да отидеме до Блискиот Исток. Пред неколку дена, фари во текот на викендот, Иран беше бомбардиран од нападнат, велиме од Израел, не сме сигурни. Вчера, ако не се одам, председателот на Иран имаше некакво обраќање, него ни спомна наводно тоа бомбардирање на Израел, како да се заборави цела ситуација или се подготвува некоја... од маздата се сервира студена. Веројатно сме и ние со кој новинари малку не можеме да ги постигнеме оваа смена. Зборувавме за Украина и за војувањето, сега и за ова можам да го кажам истото. Порано кога ќе се случише овакав деко инцидент, особено на две држави кои јас стопати реков и повторувам и досаде. Практично во тие немаат никакви дипломатски односи, тие имаат библиски суди, значи иранците како потомци на персијанци и евреите. Значи што од Библија не се у добри односи. Овие ги нападнаа нив и обично имаше веднаш возвраќање, дали реторика, дали контранапад. Сега ништо.
може би подготвуваат, може сака да напратисне надување. А може би некој ги седнал и им рекол, немојте, не е време да се шири војниот конфликт. Е сега, Иран кој може да го седне? Соединетите Американски држави сигурно не. Веројатно Русија. Сега, мојата логика е дека може би на Москва не и треба отварање на тој фронт таму, бидејќи може би не може да го изменаджира, бидејќи ангажирана со оваа војна во Ира, во Украина. Но од друга страна ние цело време зборуваме заедно со западните медиуми дека на русите им одговара да отворат нови жаришта низ светот. Затоа велам никако не си да размислуваш, туку можеме само да ги споредиме информациите и да секој од нас да извлече некаков заклучок, а што ќе биде вистинска вистината, веројатно ќе покаже само историјата и не мора да значи. Историјата секогаш ја пишуваат победниците. Кога доаѓаме до она дека новинарскиот леп е горчлив и тешок за, да, за печење и за варење. Андонович, Косово? Па, Косово е мирно. Мирно е, тоа е битно, нели? Видовме дека Белград се согласи на четвртиот ултиматум во последните 100 години, што го добива како Србија, тие вела дека ултиматум, за нив е тоа ултиматум, може би е, ајде да не го оценуваме јас и ти. Главната причина на судирот меѓу Белград и Приштина околу тие преговори и се едно што се случуваше е одбивањето на Курти да формира заедница на српски општини и одбивањето на Белград да и дозволи на Приштина да аплицира во меѓународните институции, а прва од нив е Советот на Европа. Вчера доаѓа една интересна вест каде што, нели, Курти и натаму вели, добро, заедница на српски општини, ајде не се противиме, ама ајде не брзам сака, ај брзаме со тоа, заедница на српски општини. Вчера излегоа State Department-от практично, Euronews ја пренесе таа информација, дека Соединетите Американски држави ја блокираат, го блокираат Косово за членство во Совет за безбедност, бидејќи не ги исполнуваат зацртаните оние работи за кои се содржани во... Сепак испадај дека формирањето значи, на ЗСО треба да се случи пред било што друго. Да. Но, нешто е интересно. Имавме другачи впечаток ние дека имав не е впечаток, баш така. Мојот впечаток е, а верувам дека и на сите кои го следат ова, дека сега Белград ужива огромна поддршка во моментот од Европска унија и од Соединетите Американски држави. Бидејќи се согласил на нешто. Да, бидејќи очигледно им велат, види, ние ќе ги притиснеме Косово за заедница на српски општини, а вие исполнете го она што го бараме во Европскиот договор. Во четврток Вучич ќе излезе пред собранието, пред Српската асоцијација, да, утре, и ќе му образложи што све планираат да прават. Очигледно е дека Белград сакал или некел, или е проценката, дека ќе врти малку кон запад. И сега тоа ќе видиме какви репрекусии ќе има во српската политичка и граѓанска јавност. Се извинувам. И какви репрекусии ќе има во односите со Русија, а една од причините веројатно е вртењето кон Брисел поради тие нели самиот речи инвестиции и евроинтеграции. Веројатно барем јас мислам и самиот Дачич, министер за надворешни работи прошла недела посредно кажа дека не е исклучено дека Србија ќе воведе санкции кон Русија. Е тога тоа кога ќе се случи, ќе видиме какви ќе бидат какви ќе бидат реакциите пред седа Москва. Таа веројатно веќе знае што планира Белград да направи. И изминатиот период Белград и се извинуваше, му се извинуваше на Путин дека е ставен во една многу лоша ситуација, да бира Косово е исто така проблемот, бидејќи по урнекот на Косово Русите го анектираа да, Крим. Го анектира Крим, па од друга страна Србија мораше да ја осуди таа војна агресија, бидејќи па Косово е анектирано според политиката на Белград од странците. Значи се направи една страшна, би рекол, папазјанија, морам така да се изразам, бидејќи веќе во политиката 2 и 2 не са 4, туку се оди по интереси. Чии се интересите? Какви се интересите, ќе видиме. Информацијата дека Соединетите Американски држави ќе го блокираат Косово дека не ги исполни обврските кон договорот и кон Србија, ми укажува дека сега за сега и Вашингтон и Брисел, европски Брисел велам, ќе бидам малце народски, ќе се зазам и се удвараат на Србија, само да прифати и официјално да ја смени, да ја заземе страната на западните земји против Русија. Какви репрекусии тоа ќе има врз Србија, ќе видиме, и дали воопшто ќе има. Јас верувам дека ќе има некакви, но ќе видиме какви.
Мислиш од руска страна? Па, ако отиде со Европската унија од Руска, ако отиде со Русите, ода, значи да, не може да, знаеш, не може да ја изменаџира Вучи смената и времето, веројатно капацитетот не е такови, другчие се околностите. Како она што беше она една држава која ја и ти сме родени, кога, нели, тогашниот претседател Тито можеше да биде неврзан, можеше да еквилибрира помеѓу истокот и западот, и до неговата физичка смрт беше влезе во историја како човек кој можеше да му се спротистави на двата блока. Дали имало некакви, сега слушаме се и се што за тоа. И сега Вучич се обиде да игра истата политика и ми се чини дека нити има капацитет, нити па Србија може, сепак е таа мала држава во споредба со другиве, али таа политика ја тера, само морам да ја префрлам Ердоган. Ердоган успева, тој има, али тој има капацитет, ресурси, може тоа да го прави, ќе видиме како ќе биде. Добар е со Путин, во НАТО е, зима руско оружје, но зима и американско оружје, така да се за се и ќе видиме како ќе биде. Таму има председателски избори последната година. Да, војува во Либија и се закалува на Грција. Војува во Либија против своите НАТО сојузници, да, и се закалува на земја членка на НАТО, да, неколку пати пред војна беа. Така да тоа он успева. Србија за жал не може, и Вучич, бидејќи првен Србија е 6 милиона 7, држава второ во историјава последните 100 години војуваше со сите можни ова светски сили, од Австро-Унгарија до НАТО, така да работите се сменети. За крај на ова што го зборувам, вестите се менуваат, меѓутоа состојбата со Украина, состојбата со Косово ќе траат и натаму, па ги известуваме од ден на ден што има ново. Дејан, благодарам.